Добро вечер. Почнуваме со уште едно ново издание на неноќна програма на Угада FM, на Ирис Телевизија, на Facebook, каде да не гледате. Добро вечер за вас. Ако сте на телевизија, на интернет или на радио, може би не слушате единствено на радио. Меѓутоа, во секој случај, неноќна програма секој четврток од 18 часот и 30 минути на сите можни платформи, на интернет, на радио, на телевизија, уште во Весник тоа ни треба. Весник, да како да живо, изведеме, не ми е јасно. Живо во Весник. Не знам, тоа може би во иднина ќе биде, може да, тоа кој ќе прават луѓето, како беше тоа? Вестници, тоа на телефонот, тука дека ќе имаш чип и не знам што и ќе да, гаш тука имаше, телевизија. Во враќање во иднината имаше вака како Весник, ама нели дигитален. И као смешно ни беше тоа? Смешно беше, ама сега тоа е таблет. Не, да, тоа сакам да кажам, дека многу работи што беа смешни, сега се нешто поинакви, да ти кажам. Добро вечер и од мене на нашите слушатели, гледачи, фоловери, како се вика тоа, фоловери? Лайкачи. Okay. Лайкачи, лайк. Денес ќе зборуваме за една исклучително интересна тема, мислам дека е многу актуелна, особено кај младите, особено оние кои што полагаат за кола, сакаат да полагаат, или па дури и кај оние што положиле, ми јас имам положено, ми беше многу интересно да испрашувам. Веднаш да си кажеме, јас имам положено, и ја Игор имам положено, Саша имам Саша положено. Има положено, значи нема врска. Да. Нема врска. Угу. Нема врска. И дознавме многу интересни работи поврзани токму со полагањето за возачка дозвола, така, така се вика, да. Полагање. Дознавме зошто во Македонија покомплицирано од Америка. Кои се грешките што ги прават, дали е можно да има местенки, връзки и така дали на вистина толку на трети, четврти пат, дали, дали толку бутаат? Дали толку бутаат комисијата? Ги извадивме сите статистики кои што ги има во испитните центри. На вистина многу интересни работи и многу интересен гостин повикавме. Знаеш, Игор, што ќе не кажат дел од гледачите? Вие сте положили, баш вие гајле, може да зборите што сакате. Да, ако не гледат некои помлади луѓе. Значи, овие. Да. А и збори ако не си положил. Да, да, да. Имавме ли во анкетата некој што... Имаме. Што не положиле? Да, да, да. Добро, има една девече што вели, да. Нема ни да полагам. Нема ни да полагам, да, да. Зошто, така не ми ја. Ке одам пешки. Ке си оду пешки. Мисля, да. Ако беше Куманово или Свети Никола, не сум сигурен. Куманово, да. Како и да е, навистина, мислам дека е темата, на прв поглед, многу интересна, многу е стресна за многу млади кои што се одлучуваат да полагаат. Меѓу тоа, дознавме и од анкетата, интересно е нешто што малку тој стрес се релаксира. Може би во времењата која си полагал ти или јас, може би ја не толку, меѓутоа ти особено било многу по-стресно, многу по-комплицирано, иако и сега е комплицирано, и од финансиски аспект е комплицирано. Од финансиски мислам дека сега е дури по-голем товар. Да, да. Во моје време, одамна, не беше, мислам дека беше, ама не толку многу како сега, да, да сумите, макар што не може да се споредат сумите, ама беше многу, ми се чини, по-мал товар на буџетот семејен, отколку сега, но имаше некаков... Сега велат, нели, треба да изведам кредит за да полагам. Па добро, поидовната основа ќе се... Поидовната основа е кредит. Ке го дознаем и тоа, поидовната основа е најмалку около 500 евра е минимум. Се на направа, прва, се, се направа, да. Но така, морам така да кажам дека направа. Од друга страна, своевремено, по име ги знаја и се чинеше луѓето со страф и трепет ги споменува имињата на членовите на комисијата за полагање на испити. Тоа беше... Една многу-многу интересна мислам ситуација. Мислам дека така, тогаш, од тогаш остана тој страф. Мислам дека од тогаш остана тој страф. И сега. И сега има, и сега има. Меѓутоа, мислам дека сега со ова што се снима во возилата, аудиозаписи има, камери има, може да ја побарат снимката во било која време. Мислам дека малку и комисијата се контролира. Има една друга работа, Игор. Ја пак ќе кажам, денеска забележав на Facebook ми излезе некаде едно фичо, и вели, гледајте, со вакво на времето се полагаше. Знаеш ли ти колко полагаш, е... така? Со фичо полага. Со фичо учев автошкола. Не може да замислам Тони во фичо. можеш. Еве ќе најдеме едно фичо, ќе возиме. Не, ма сакам да кажам друга работа. Автомобилите се во денешно време многу по софистицирани, многу се поедноставни за возење. Многу се побезбедни. Не може ти ој тргни со фичо подрачна или со 101 на времето. Знаеш колку тоа беше мачна работа.
тешко и мачно. Да, дури сега овие што се колите и во самите автошколи го имаат оној систем на автостопли, не знам како се вика, кога ја спуштиш рачната, се уште стои колата, не тргнува. Да, многу, многу интересно, ама како и да е, мислам дека оние кои што сакаат да полагаат за возачки испит, да добијат возачка дозвола, сепак голем дел се уште со стрес. Е, ние сега вечерва објаснуваме дали треба да има стрес, зошто го има, како се полага, дали навистина толку е баук полагањето. И мислам дека ќе биде полесна зона кои што во меѓувреме ќе се одлучат да дојдат до возачка дозвола и да возат. Инаку, мислам дека не е неважен дел, многу важен дел, бидејќи посебно од аспект на тоа што ни го кажа, дека колку подобри возачки се подготват, толку помали ќе бидат можности за сообраќајни несреќи. Тоа е, тоа е на крајот на краишата најважно, безбедноста во сообраќајот. Тоа е факт. Океј, ново место. Гости имаме интересни, нели? Да, ново место, јас ќе го ословувам ово место и веќе ќе го повикам нашиот прв гостин во ова издание на неноќна програма. Нашиот прв гостин е Дарко Станковски. Ако сте од Штип, ако не гледате од Штип, претпоставувам да го знаете Дарко. Дарко долго време се занимава со овој бизнис, влезен во бизнисот на автошкола, беше инструктор, беше дел од комисија и така натаму. И денеска, мислам, тој во својство на управител на автошкола, на Штипска автошкола, ќе биде гостин на ова место. Затоа ви предлагам да останете со ова издание на неноќна програма. Ќе зборуваме се што е поврзано токму со полагањето за возачки испит. Е, сме назад во студиото, продолжуваме со нашиот гостин, како што веќе ви најавив. Дарко Станковски ни е гостин, раководител на автошкола. Дарко, добре дојде во студиото. Здраво, поздрав до вас, до вашите гледачи, слушатели. Денеска зборуваме на многу интересна тема и се надам дека ќе одговориме на многу прашања кои што се однесуваат на возењето. Првото прашање ми е дали има многу, дали постојано се млади луѓе кои што се ангажирани во процесот на учење за возачки испит. Осмособувањето на кандидати за возачи, конкретно наставен процес, станува збор. Категоријата законски, која е граница за Б категорија, кои се најголем број, впрочем, од кандидатите, тоа се возачи аматери, се 18 години, средношколци, овдека и студентите се во добар број. Меѓутоа има и кандидати кои од претходно тоа не успеале да го сторат, од одреден број причини, да навлегуваме конкретно во сите од нив. Меѓутоа има и кандидати кои се веќе околу 30, 40, па имаме кандидат конкретно оваа година за ЦЕ категорија, полагаше 52-та генерација. Па сега види на колку години е одлучил да се занимава. Е, сега уште да спомнам тоа, имаме моментална жена кандидат од Штип, која ше може би и прва, не се секам предходно дали има случај или не, полага за Д категорија, тоа е за возило за превоз на патници, жената е 77-ма генерација. Ке може да вози авто. Да, пак е нормално, да. Веќе има, предходно како услов, има здобиено Ц категорија да управува товарно возило. Законските услови не се и пречка, има секој право да се осмособува. Овие денови забележав на вистина автобус, автошкола. Порано не го забележував толку. Дали често се случува тоа? Не, или јас не сум забележал? По принцип тоа е мал број на кандидати кои веќе тоа станува збор дека најголемата категорија во патниот сообраќај. Значи конкретно Д категорија врв. Овдека мал број на возачи се осудуваат да. По принцип, самата професија е премногу одговорна. Да. Одговорноста да носиш по твоите вештини стегнати и познавањето на правилата и прописите, 50 или 80, небитно, какво возило ќе биде, голема. Не, и, впрочем, знаеме за случај од пред неколку месеци. Ласкарци. Да не го коментираме на тоа. Има ли, Дарко, да речеме, некој ниво на повисоки и построги критериуми, говорам, кој ќе дојдеме до такви дозволи кои што одлужуваат превоз во јавниот сообраќај? Да, веќе овде законски, како законски наметнати постапки за овие лица се, пример, конкретно за Д категорија, старосната граница е 24 години, предходно искуство минимум од Ц категорија 2 години, тоа е веќе да има право да отпочне да се оспособува. Дали ќе стане возач од Д категорија или не, тоа е прашање. Тоа прашен. Да се види, да. Да, времето ти покаже. Да, процесот на здобивање на лекарско уверение, без разлика за која овдека и за Д категорија, се по-ригорозни во однос на вид, слух, рефлексни реакции,
Станува збор и за психолошкиот дел, исто така. Па самиот процес на обука, кој доаѓа, посем тоа доаѓа теоретскиот дел, практичниот дел, со стегнатото знаење оди да полага возачки испит. Испитната комисија оценува дали тој кандидат може да управува со, со возило таа категорија или нормално не може да се стегне. Значи не секој, да не го наметнуваме прашањето, мислам... Мислењето. Дека точно така. Дека секој мора да биде возач. Тоа не е преска го спомнав. Да, да, јасно. А сега за они кои што може би полагале малку по-одамна, процесот е променет. Некако, јас лично имам чувство дека е некако по-ригорозно. Има камери на секаде. Точно. Дали вие сметате дека сето тоа што се внесе како новина, сега не ги знам сите новини кои што се внесени во процесот, може би вие ќе ги кажете, дали сето тоа придонесе за по-фер однос во процесот на добивање на возачка дозвола? Да, има од вака сега. Од тоа јас што го знам, конкретно од 2007, кога се бавам со овие законските решенија кои се однесуваат во делот на оспособување на кандидати за возачи, па и предходно стекнување на право. Значи тој треба предходно да стекне право за да се оспособува. Правото негово му го дава лекарското уверение, не нормално. Ако лекарската комисија одлучи дека овој не може да биде возач, има ли такви случаи некој да добие, да не добие лекар? Да не добие лекар. Конкретно тие случаи не идат кај нас, затоа што да, не прават добро. Да, не знаеме како бројка, дали ги има и колку ги има. Меѓутоа, оваа година имам среднато само еден случај, единствено кај што има временски ограничено лекарско. Поточно психологот го има ограничено временски. И за... да не кажам за... за да. Само еден случај. Дека мора во тој временски период да положи, така? Не, станува збор дека... Треба да обновува дозволата. Бе? Треба да обновува дозволата. По принцип, лекарското нема да зборувам. Зимање беше за 2 години ограничено. Мислам, тоа е личен податок, не можам да го изразам. Меѓутоа, по принцип, стануваше збор дека после 2 години таа личност, без разлика дали ги се стекне или не со возачка дозвола, треба да го обнови. Треба да ја обнови возачка дозвола врз основа на добиено лекарско од здравствена комисија. Повторно да го обновува лекарството. Повторно. И ако психологот констатира дека веќе е во ред работата, во тој случај или небитно кој е друг доктор, може да биде очен, може да биде ушен, може да биде невропсихијатар, од сите оние прегледи кои ги извршуваат за да го добијат лекарското уверение за да има право да се оспособува, ако одлучи дека не, нема да има. Без разлика што има положено возачки испит. Ние до сега, вака како говорите, јас сега сваќам дека всушност во Кајна, во народот, се смета дека лекарското уверение е формалност, за да почнеш да учиш да возиш. Мислам дека редко кој може да се пожали дека не го добил. Така да, инаку, веројатно е на некој начин и важен дел од сето тоа, од целата постапка. Па, кога станува збор дека тоа е првата алка од целата постапка, значи, според мене, може би и најважниот. Најмалку предизвикува травма, а инаку, сте се соочили, веројатно, со деца кои што учат да возат. Може би не толку во тој процес на учење има некои стресови, меѓутоа, кои ќе дојат за полагање, на вистина се смета дека е голем стрес полагањето. Зошто е кај на стаката? Тремата, или стрес, како и да го кажем, несигурност. За мене тоа асоцира. Значи, кандидат на кој му се појави за време на испит, трема. До таа мерка да го обземе. Значи, тремата е корисна, да, меѓу тоа да ви насочи, да ви концентрира, да ви фокусира на одредена работа, да бидете внимателни и да го дадете најдоброто од себе. Ама ако треба да ви обземе, станува збор, тоа е незнаење. Несигурност. Сметате ли дека може би да. Комисијата и самата автошкола може би малку треба повеќе да работат на тој сегмент? Децата да го снема тој страф, да кажем. Вака, ние по принцип по наставниот план и програма кој го имаме дадено, јас конкретно го изведувам теоретскиот дел од наставниот план, таму има опфанат од собраќајни знаци, правила и прописи, првенство на минување, действија со возилото во собраќајот, хумани односи, етички. Конкретно немаме тема за да ја... Не сме психијатри. Конкретно тоа го немаме. Добро, не ми кажавте дали сега процесот на целиот процес на полагање и изведување на наставата е подобар од предходно? Дали унапреден со тие системи за обезбедување, во смисла камери, што има поставено секаде? Официјално бројките ако ги земеме од статистика, и Националното биро за статистика ги воде,
Репер би било оноа сопрекајните незгоди, повредени лица, за жал смртни случаеви, нели, нормално. Ако ја земеме таа бројка од пред 10 години и сега сме во добар тренд. Има намалување. Намалување на и случаени сопрекајни незгоди, по принцип, меѓутоа клучната бројка е тука загубени животи. Значи, рекорд мислам дека беше, не ме држите точно за збор, 200 и колку луѓе беа сега во податци и немам скоро гледано, во 2000-та или 2001-та. 200 и не знам колку беа конкретната бројка, некем да шпекулирам со тие, па се чувствителни. Сега сме моментално скоро на пола, па да не кажам од таа година како рекорд која ја памтеме, сега сме некаде може би со 100 на 180, 150. Па вие видите колку е процесот подобар или не. Јасно, да, во однос на оние камери кои што се поставија, знам дека прво беа само возилата за полагање, па сега има и во вашите простори, во автошколите. Ги проверуваат ли тие камери? По принцип, да. Надлежното министерство кое има овластување, нели, да не контролира, тоа е Министерството за внатрешни работи, да, на нивно барање и на нивна иницијатива може да дојдат и да ги проверат сите снимки кои ние ги архивираме. Согласно Закон за заштита на лични податоци ги обработуваме, има точен временски период колку ги, како и вие нормално. И после колку време тие снимки се отстрануваат или поточно трајно се бришат. Ако во тој период, кога нели, треба да ги поседуваме ние, поточно станува збор за 30 дена од издавањето на потврдата за способност, ние треба да имаме снимки со кои го потврдуваме дека кандидатот е бил присутен на теоретски дел, нели, бројот на часови заклучено, и практичниот дел способувањето во возилото кога има управувано и ги истекнува вештините за управување. Интересно е дека имаме навистина реков дека е стрес за поголем дел од младите. Меѓутоа, колку е тешко бидејќи доаѓаат некои деца кои што веќе возеле на оно или на оној начин, но доаѓаат и што се вели табула раса, што не седнал во возило речиси. Колку е лесно или тешко од тотално лице кое што не влегло во возило да направите возач во тие, за тие часови кои што се. Да, интересно прашање, точно поврзано со нас. Можам вака да ви кажам. Дефинитивно најмногу по принцип, да, по принцип вака сега. Ние ако произведеме автошколите квалитетен кадар, утре ќе имаме поголема безбедност, општо добро за сите ќе направиме, значи тоа ќе биде, впрочем, нашата цел ќе биде остварена. Има општествена одговорност за работата, дефинитивно. Дефинитивно ние работиме општествена одговорност, тоа е факт. Во овој сегмент сега вие што кажавте, вклучително безбедноста на сопрекајот е на клучното прашање е таму, да бидеме сите ние безбедни. Затоа се полага возачки испит, затоа треба да знаат да, да прочитуваат правила, нормално. Многу нормално, да. Е сега Игор ти сакаш да знаеш колку е тешко да не и друго сакаш да способи тој кандидат кој што воопшто да речеме нема никаква за нас точно тоа сакав дали се доволно тие часа на прашањето да ви се надоврзам за нас конкретно кандидати кои идат веќе со стегнати вештини, значи и вештините се моторичкиот дел. Да, јасно. Да управувате, да стиснете, значи механиката е тоа. Во текот на обуката кандидатот ја увежбува додека не стане автоматизм. Впрочем, вие сега ако управувате со вашето возило не користите механика, затоа што веќе вие тие процеси ги имате донесете во автоматизм, навика, да. Во суштина нас не е многу полесно да обучиме кандидат кој нема седнато во возило, како така, кажувате. Да. Сите кандидати кои ни дојдат, отворен кои веќе отворен е за учење веројатно, другиот мисли дека знае веќе. Е, сега вака. Правилна положба има точно кој треба да биде агол на седење. Агол на држање на управувачкото тркало, односно волано, агол на нозите, агол прилагоденост на возачките огледала. Тоа е првото и основно кое се учи. Сите кандидати кои ни дојдат на учени, ова е положбата. Сега да ви е штипски доловам, другата рака или оваа девојката да држи со ова, а другата рака е тука на прозорот. Што знаат да е, сега, ако јас имам оваа положба, у однос на правилната, мојата реакција, не дај Боже да имам ситуација да реагирам, да треба да делувам брзо, ќе биде три пати по-бавна. Тоа у сопрекајот, знаете ли колку значи? Три пати по-бавна. Рефлексната реакција, која ти ја нема проверувано, за време на лекарство. Која е една од битниот сегмент, е здрав и нормален човек, правам бето, веќе како стареме, она опаѓа, и тоа, у овие години, треба да биде максимум една секунда. Тоа е максимум. Ногата од една позиција да премести на друга. Толку трае. Три четвртини од секундата е по правило измерена, научно.
Има тука и еден друг. Ако имам јас сегмент на место една, 3 секунди, да направам реакција, ќе голем ризик. Јас па не само веќе ќе бидам удрен. Веќе е ризик. Веќе ударам. Немам време ни да ни да. Има еден друг момент кој што е интересен кога станува збор за обучувањето на возачите. Автошколата ги обучува и кога полагаат, полагаат да возат школски. Да. А потоа во Штип, ај да видиме кој може да вози школски. Тука е тој момент, потоа велат, ја знам, например, се полага возачкиот испит и пак се бара помош од инструкторот за да повторно нешто научи низ градот. Нели? Имаме секоја година случај, не знам колку дообуки правиме. Навеќе возачи кои имат возачки дозвола. Ти си плати уште некој да, час, сака за кондициона возење, да, тоа по принцип станува во збори. Школско возење е возење во вистински услови. Има случај кај што да речеме земат возило и праќаме и нашите инструктори, тоа правам како хуманитарно доваѓа повеќе. Праќаме ги да ги даваат плюс часови како да се вклучат конкретно во сопрекајот, а не сигурно. Зошто никој не вози школски? Вака сега, возачи сте, искрено да направим обед. А, искрено да направим обед. Возачи сте, појас оставаше го на секој седнување во возилото пред да тргнеш. Не. Тоа е школски? Зошто? Вака. Не. Еве сега, ќе ти поставам прашање, сам ќе одговориш. Иако јас мисля дека во градот не треба да ставам, ајде, тоа е друг. Не, законско не е точно. Статистиката кажува многу друго, верувам. Тоа се раз... Напротив, у градот е по-добро да го носиш. Вака, јас ако не ставам по јас или вие, не битно кој, дали сум опасност за другите, тоа ми го кажете. Рядко. Никаква не сум, јас ке не страдам самиот. Единствено возило како удриш во некој, не знам. Ама не битно, јас самиот ке не страдам. Да, опасно за себе, ризично за самиот. А ако со возилото управуваме, да речеме со 80 низ града, опасност ли сум по другите? За сите. За сите сум опасност. Епа... Кој е моментот тогајќи? Зашо ние тргнувајќи самите од нас, ако веќе треба да го ставаме појасо, него на прво ние заради нас, него и сега бараме, после тоа ние сите кандидати ги обучаваме школски да возат. Да. А не може самите ако не ги почитуваме правилата утре, ние автоматски самите се негираме. Тоа зависи од нас дали ќе се управува. Не ни е крива инфраструктурата на града. Тука да не ходим у таа тема, тоа ни најмалку не е битно. Јасно. Да. Зошто е подобро да се носи во град отколку? Вака, статистиката кажува дека за поясот, да, сигурностниот пояс, статистиката кажува, јас по принцип сакам да се држам до тие бројки. Добро. Статистиката кажува дека поголем дел од настраданите, нели, повредени лица за време на сообраќајни незгоди, кај возачите се повреда на внатрешните органи на градниот кош. Значи, удара се у воланот. Да, настанува нагмечување, тука внатрешно крварење или нели лош случај, настанува смртен случај. Значи, првата причина кај возачите за смртност е... Е сега, ти ако го носиш поясот, нема како да стигнеш до управувачкото тркало, тебе поясот ќе те задржа тук. Тоа е првото и основно. Онамо кај што имаме по-големи брзини на движење, тоа е навор населено место. Таму го настанат ситуации, поясот да одиграе голема улога, меѓутоа не е секој пат пресуден фактор. Овде во градот на помалите брзини, поясот кога направи, кога си ја заврши работата, у мала рака да речеме предната вилица од воланок си ја скапиш. Остануваш... Значи ли тоа дека нема нешто што е што се учи при обуката на возач почетник? А што не е важно. Значи се е важно апсолутно. Се што ќе научат таму е важно уште како. Да, или друго да го преформулирам ова прашање, дали може би е потребна реформа во делот на во начинот на обука или мислите дека тоа е тоа? Начинот на обука моментално законските решенија кои се донесени кај нас и ние работиме според нив се во корелација со територија на Европска унија. И по принцип таму веќе тој систем функционира, дал резултати и кај нас ги има првичните. Веќе, зборувам. Јас не знам дали има промени. Сакаш да знаеш како било во минатото. 85-та полага. Добро. Јас сум тогаш роден. Со фичо. Со фичо. И рачната, знаеш како е на фичо треба. Да, па тоа ми е збор дека некои работи се променети од тогаш до сега, на пример, модерните коли, на вистина можеш да ги возиш со една рака. Модерните коли. Не, тоа да поедноставно е возењето на модерните коли. Разговорот е да, можем да го разберам, меѓутоа од професионална гледна точка сега јас ќе го гледам. Епа затоа ние лаички ви од професионална гледна точка, вака сега еве ти управуваш со една рака. Да. По принцип, замисли. Не правам обед за човек. Животно ти излегува на патот. Треба да реагираш. Со десната рака или со левата, со која за да ти доловам? Со левата. Со левата. Кажи ми на која страна прво ќе го свртиш волано.
За да го избегнам животното. Животното, да. Може и човек да биде. Сега се чувствам како на возачки изпит. Чекай. Да, да, да. Да, не, ясно. Баш професионално като го обяснам. Да. Вероятно, не знам како беше по... Имаше по теория, мислам дека е налево трябваше. Налево ли ги го несеш воланото? Не, по теория е на десно трябва да се падне десния раб. Е, сега, в овай случай ти налево ги преминеш. На нас сите работи ни кажуват, не дай Боже да дойдете в ситуация. Ние ги учим така кандидатите, да реагирате. И тоа останува, затоа што ние пред малко спомнаваме дека процесот го доведуваме до автоматизъм, до механизација. Да, да не го размислуваш. Кога имаш ти опасност, ти немаш време да размислуваш. Ясно. Ти реагираш рефлексно. Рефлексът ти го диктира подсвеста. Тоа што го имаш научено. И подсвеста, ако ти вика, оди налево, а ти треба да одиш надесно, автоматски имаш проблем. Кога го дръжиш воланот, управувачкото тръгало са двете раци, правилната положба, на која се дръжи, е 9 и 10. Да. Тоа е правилна положба. И аз в даден момент можем да отлучам да одам лево и можем да го направим или да одам десно. Освен за да избегнем опасността, по-точно да не настане проблем. Не може да кажеш, ако си освен на ръка си ограничен да одиш на една ако одиш на една десно, страна, ке одиш. Много ясно. Да, а на левата ке бидеш много бавно. Значи, научно, практично, нема опция ти да бидеш, а рефлексът ни е най-битен момент. Еве, кратко. Возиш много време. Кажи ми на 100 км на час, кога се движи возилото, колко метра отминува во една секунда? Помислил ли си некогаш? Много пати си возил 100, да, шо да, викаме ли? Да, сигурно, да. Е, не, не сум за една секунда колко метри минеш? Е, сега тоа се смета, да не го сметаме сега тук емисия, и аз я знам точно добройки, ки ви я кажем. Тоа е 27,8 метри. От секунда. От секунда отминуваш на 100 км. Е, сега ако... Изключително бързо. Па сега, не знам, 30 метра знаеш колко да, е стояние, да, да, а време знаеш колко е на секунда. Да, да, да. Е, сега... Дека е потребна сериозна реакция. Така. Не, па и сериозна обука, што се ма ясно. Е, токму да. Затова разговараме. Да, го спомнахме моментот на Европа и на САД, така? Е, да, интересно, како е, има ли интересно некој искуство? Много луѓе, кои што много млади луѓе одат во Америка, па таму земат водички дозволи, па доаѓаат тук и објаснуваат колку много е лесен процесот таму. Да, посебно за Соединените американски држави, да, говорат дека е много аргумент дека ние, Македонија, одиме според европски стандарди, да. Зошто? И зошто е по-добро да сме според европски? Вака, територија на Европска унија, по принцип, територија на Европска унија има вака. Нашите возачки дозволи, кои са издадени на територија на Европска унија, не важат во за нашите деца, зашо полагат во Америка, имат возачки дозволи тук. Затоа што тие возачки, да, немат право да ја користат таму, имат право како туристи 6 месеца да ја користат. Ако сака после да управува со возилки, мора да се добие со американска возачка дозвол, и они од тај начин, конкретно кај нас имаме сега толку многу голем број на изселеници во Америка, што професионално се занимават со тоа, што меѓу тоа да оставяме темата там. Е сега, ниту пък американските ние ги признаваме тук на територија на Европа, по-точно. Не ние. Европа. Територија на Европска унија не ги признава американските. Вот, затоа шо имаме доста разлики около тие две работи. Пред малко ги спомнаваме бројките, некам да се навракам, емисијата ни е лабава, да не ги спомнуваме пак тие... Бројките говорат често много. Па, да, статистиката. Светска здравствена организација има целата статистика, таму можете да конкретно да ги проверите сите оние бројки податоци. Вашата значи... поента беше дека повеќе луѓе загинуваат од сообраќајки во Америка отколку во Европа. Повеќе има сообраќајки. Вака, на територија на свет, конкретно по 1,2 милиони годишно. Во целиот свет. Сериозна бројка. Ясно. 1,2 милиони годишно луѓе, тоа се сете здрави, работоспособни и доста обштества претрпат од семейни па до професионални, самиот систем трпа огромни загуби. Или, ако не знам сега, не ја знам точната бројка конкретно за тоа, повредени. Тие повреди од сообраќајни незгоди се лекуват година, две, три, пет, инвалидитет. Ясно. Значи, рачуните ако 1,2 милиони се загинати, загубили живот на сообраќајна незгода, овие се десетици милиони веки. Има многу интересно. Кај што тие третежат на фондови, на осигурителни компании. Да. Колку по-добро го направиме, колку по-добри шофери направиме, толку е по-добро за сите. Да, од тој аспект многу е важно. Вие, веројатно, вие ги подготвувате, автошколите ги подготвуваат кандидатите да полагаат и одат да полагаат кај комисија. Имате ли комуникација со комисијата на тој начин, како се подготвени, како не се? Има ли некоја таква соработка? Да, корелација има, да. Близки се двете дејности. По принцип, едно е правното лице автошкола, друго е правното лице испит на кандидати за возачи.
Автошколата си го спроведува делот на обука, изпитната комисия го спроведува делот на изпитуване. По-точно, дали ние го имаме подготвено кандидатът или не. Сега към нас конкретно да тръгнем како решение, може би има пропусти в самият систем. Може би би било по-добро кандидатът първо да положи теоретски дел, па после това да оде на обука. Затоа ще може би има кандидати, ще не има да успеят да го положи теоретски дел. Защо да правя обука? Да, иначе се оди първо комплектната обука, па потоа оди на теоретски. Да, например сега можем някои такви делови, кои се, да речеме, како сегменти, да бидат веки системски решени. Може време е това да се направи към нас. Моментално имаме, да речем, полигонски дел никъде в Европа не се полага. Полигон? Да. Въобще не постоя. Тие вежби къде ги? Едноставно, вака, територия на Европска уния има оценето, се включувайки ги България. Да не кажем, дека и там няма полигонски дел. Веки на територия на Европска уния, да, го има за делот на обука. Но това го няма за делот на изпит. Не полага. Значи, изпит директно да на па да, полигонският отдел си е, самата изпитната комисия го на, фактически на кандидато, към нас трябва изпит от 25 минути, минимално време, а това е за Б категория. А 40 минути максимално може да бъде изпитуван кандидат. За С категория и за 10 по-големи временията там веке. Мюдоа, в тази дел е сместено и партирането с возилото и кренуване с помощна сапирачка, подрачна. Тая е помощна сапирачка, другата ни е работна. Да знаете чисто термините какво са. Не, сакам Игор да седне в фичо на колешно или 101. Я не можам да го возам това. Днеска повекето от возилата веке го има една старт стоп система, тъй на горнина, само стоя няколко секунди. Да, и от този аспект може би се олесне той. Не спомнахме само воделот. Кое е големият, според вашето изкуство, имате голямо изкуство в автошкола, кой е най-големият страх на кандидатите? Що велат ти? От що най-много се плашат в целият процес на учене и на полагане? Вака, от изкуство, како председател на изпитна комисия, имам 15 години. Отдел от обуката около 5 години и сега како ръководител на автошкола 2 години. Това ще можем да го кажем конкретно от кандидатите како страх. Ако пращате комисията вика кандидатите падна, по-нашки кажано, не го положи изпитът. А ако ви пращате кандидатите, ги речат комисията ме бутна. Да. Всеки го обвинува, нали? Да. И си сакат да положат на права. Конкретно най-айде, веки. Мислите ви казват джаве ме бутна. За джаве ме бутна. Добре, кой е най-голямата страха? Прекинуваме. Ворет. Така, аз ги кажем, добър, спремен, обучен кандидат, който знае да ги цени придобивките от обуката, кое има направено, оде без трема и без това дали се предрасува да ги положи или тай ден, или ти трябва да го повторя изпит. Дали тай ден ги го положи, втория практичен дел. Теоретски дел нямаме проблем. Полигонът, като ще кажаме дека никъде в Европа го няма, къде се още полага, айде, и там няма проблем. И то, не, реално, кандидатите на полигон стварно не работят. То, що трябва, у реални ситуации не може да го применят това. То е друга тема на прашене. И сега добавяме втория дел от изпитът, по-точно. Вторият практичен дел или кандидатите го викат градска вожене. Градска вожене. Системата е, ако дойде кандидатът спремен на изпит, он вика да, ово е ворет. Значи, ако дойде кандидатът спремен кандидат и кога не го положи изпит, он точно знае, нито Зашто? Коментира, нито... Да. И е добро, кога знае дека не е положил, меѓу тоа знае ги грешките, поради кои не се е здобил, у истиот ден, сега, после 7 дена има право пак да пријаве и нормално, нема сигурно, не знам, да се случи нешто, ако тај ден не го положи возачки изпит. Така, по-голем дел е заблуда, мислам, конкретно. Дека не е толкова голем процент от много Едно не е толкова голем процент, но мислам там статистиката ги я добиете, предпоставувам официално ги я имате, па вие ги можете да споделяте и сами да направите сборно во не е фингирана статистика, затоа ще там се водят много записници. Сега явно и ви има на интернет. Точно така. Значи там тази статистика ще ги я добиете, вие точно ги имате податък, дали по-точно кандидатите викат да едно, аз най-добър кандидат за мен или по-точно родител, кога дойде да съм кандидат. По принцип, порано беше разговора и всеки път съм бил против това. Значи порано беше разговора, кой е у комисия. Да, най-чисто. Какво да.
Значи, како да потам врз? Мал број беа на родители кои што идат, слушај, мене не ме интересира тоа, мене ме интересира, сакам детето утре ќе му го дадам возилото и вие да го направите возач. Јасно. Е сега, у последно време тај број на родители не се зголемува веќе. Значи, довагат луѓето и викат, не ме интересира испито. Сакам, да го научите да воз, сакам детето утре кој му го дадам возилото, да, е, точно, точно. Јас ќе споменам повторно, 85-та, полагам. Да не ги споменувам имињата на Фердо, Страф и Трепет од Карола, ни други, сите ги паметат. Страф и Трепет беа. Страф и Трепет беа, значи беше символ, ами јас и ден денеска знам дека веројатно било за моје добро. И за моје добро што мојот родител полагам денеска, утре ми викам дај ми возилото да дам за кочен и не, уште немаше. Јас ќе седнам прво да проверам. Не ми да, да, не ми да. Значи тоа е позитивен пристап од родителите, мислам дека е во право се тука. Бака сега, водачки дозвола како сам како документ, нели, кој да онај кој посака да го има, нели, може да го оствари правото и да проба да го добие. Што и голем дел од граѓаните реално го здобиват, се здобиват со водачки дозвола. Треба да биде заснована врз познавање на правила и прописи. Правилата и прописите се регулирани со законски решения. Не, нормално регулира е материјата закон за безбедност во патниот сообраќај. Значи, он треба да ги има тие познавања и да има совладано вештината на управување со возилото. Ако ние тие два процеса ги уклопиме, ние имаме веќе комплетен возач. Да. Значи, кажа, по принцип, не треба, ние треба да дадеме повеќе на младите инните возачи да научат, а не е поента да процесот да помине. И треба да го гледаме малку по-сериозно целиот процес, да не биде... Треба, да, ако ние оспособиме повеќе кандидати, пред малку што ги спомнав, дека одат на испит и не се плашат, немат трема, затоа што... Значи подготвени стекнале, се, да. Имат сигурност во себе. Некога. Точно дека, тоа ќе биде се по-добро за нас. Дали, не знам колку часови се возат, според вас, дали тоа се малку, многу или да, и дали може би е по-добро решение кандидатот да избере или неговиот секој инструктор да избере колку часови му се потребни. Законските решенија кај нас како што е наложено според тоа и правилниците за работа кажуваат дека имаме 20 теоретски часови кои ценам дека таму е доволен број. И 36 практични. Значи наставни, да, наставни вештината на управување со возилото се владува. На територија пак ќе се вратам на Европска унија. На поголем дел од државите од Европска унија има предвидено минимален број. Например, каде предвиделе 20, каде предвиделе 16, некаде, не знам, 15. Тоа е минималниот број на часови. До оној момент, ако инструкторот процене да, ти си во ред тука, можеш со овај број на часови да се јавиш на испит, и кандидатот си нормално наплате само за тие, рефундира финански средства за тие часови и оде да се јави на испит. Ако инструкторот процене дека тие се малку, може би ќе треба да бидат и ПС. Може би има случаеви, јас имам прва брочетка, у Германија, конкретно у Дизелдорф, има извозено 70 часови. Инструкторот вика, не ми подпишуваш, ода правам. Тука да се случи, тоа мислам дека има на телевизија. Да, дефинитивно. Дека е, да. Ама не, некој ме мрази. Кај нас и не, па и законски, кај нас вика да, обуката е 3-16 часови, дали е подготвен или не, ние сме должни, затоа што он ги поминал и сме должни да му издадеме потврда дека он се е способил за тие 3-16 часови. Инструкторите да напише мислење, не е подготвен, ако самиот клиент тоа го побара, по принцип треба да функционира обратно. Кај нив е така. Ако си по-добар, нели? Сега некој, не сите исто го учиме тие вештини. На некој му треба по-малку, и значи тоа е веќе нормално. Некој може би ги плате по-малку, некој може би ги плате многу повеќе. Многу повеќе. Јасно, кога сме веќе кај честно би било. Кај плаќањето колку чини целото тоа полагање од почеток до сите цени по принцип за спроведување на од почеток, од лекарското, обука на кандидати за возачи, испитниот центар се регулирани со минимална цена која ја определува Министерството за внатрешни работи. По принцип, минималната цена, конкретно за лекарското уверение, е 2100 денара. Мислам, толку е во Штип, конкретно, не знам. Да, да, да. Окей, минималната цена на обука е 20 е заокружена, да. И цената на испитот е 5500, пак... Беше около 500 евро. Около 30 000 денари, ако положи кандидатот од Кусов. Тука, да не ја заборавам и првата помош која
е сертификат, да, добиват индивни кандидати за постъпуване при случай на съвръкяване, за окажуване на първа помощ при случай на съвръкяване на незгода. Къщо исто има и там минимална цена. Окей. Тоа е тоа. Я на трети мислам дека положив. На, я на право. 85. Еве го. Еве го на право. Да. Я съм той, да. Окей. Времето ще. Да, супер. Окей. Фала ви много за разговора. Се надам дека много да ви е работа, ки имат користи за едните возачи. Да. Добро е да видат, добро е. Мислам дека добро е да знаат она порака која што кажа Дарко, дека важно е да научат да возат, да бидат сигурни кои ќе идат на испит, да не биде бау да. Полагањето, да не биде стрес. Треба да искористат, да научат се што може, да бидат сигурни во себе. По принцип, јас тоа пуно пати го кажуваме на оние кандидати за возачи, сега нема да именувам. Конкретно, сите зависиме и живееме тук у градо, кога станува збор за безбедността. Пълно пати тоа го кажувам. Значи, ако дадеш пари за нещо, не е задължително да бидеш возач. Идеш тука и плакеш кај мене обука. Защо плакеш? Да не научиш. Значи, треба логичи, да научи. Да плака пари за тоа. Има ли логика след това да иде и да ми вика, како преска ще го направим обед? Да, да плакеш, ама кае? Аха, добро. Да. Дарко, слава ти. Било добро за разговор. Слава и на вас, дечки. Зад нас го гледате местото на кое што започнуваат, ајде да речеме, маките на оние кои што сакаат да станат возачи, односно започнуваат да се обучуваат за да дојдат до полагање на возачки испит. Зад нас гледате веќе некои вежбаат, некои паркираат, таму десно е она травматично место каде што тргнуваат подрачна, она што најчесто во денешно време, нели, бидејќи автомобилите се малку поинаки, не знам колку им значи, но ете, тоа е местото каде што започнуваат сите да се учат да возат. И оние кои што возеле, и оние кои што не возеле. Овде инструкторите започнуваат да им даваат основни знаења на идните возачи. Тука се учат, но да видиме како гледаат на тоа оние кои положиле или пак кои допрва ќе полагат. Следува анкетата во ненок на програма на Универзитетската телевизија и на телевизија Ирис. Полагање за коло. Полагање за коло на мито и корупција за минење на возачки испит, почно на градска. То такво мислење ли има меѓу младите? Да. Имаш ли полагано? Имам полагано, да. Како ти беше целиот процес? Целиот процес беше долготраен, ама сепак на крајот положив од трета, без никакви врски, без корупција. То што те асоцира кога некој ти спомне полагање на возачки испит? Искрено не знам, кога завршена работа веќе имам положено давно, така да. Може да се присеташ како беше целиот процес? Па беше на тоа стресно, така, многу стресно беше. Колку да си велиш, ајде, биди мирен, стала жена, така, на тоа те фаќа да ме да паднат, али колку да сакаш, така, немаш самиот организм, така, многу стресно, така, да првиот пат барем. Од втор пат положив, така вториот пат, веќе видено. Така, без проблем. Мислиш дека само биде полесно или потешко цело полагање? Мислиш дека нешто е претерано тамо? Мислиш дека има нешто врски па ќе ни? Па не, да, знам дека има, ако нака имам, не знам, пријатели кои што се фала дека положи така со врски, така да во секој случај да е многу сериозна работа, нака не може било кој да има возачка, било кој да положи, бидејќи еве знаеме секој ден сме на улица, така да секакви луѓе има возат, не знам, не знам како да кажам, како не размислуваат, не размислуваат дека не се само они учесници во сообраќајот, има и други, има пешаци, има секакви луѓе, велосипедисти, што ти не, така да не знам, се гледа се побрзо се стигне негде, се тркање сега, ко не се размислува за правила, за такви работи, за знаци, за така да многу треба се по-високи критериумите за, и по-тешко да биде за полагање. Сега колко што знам, не знам, јас одавна положив, така сега би требало се по-зацрстени, да нема со врски, мислам, оке, знаеме кај живееме, али в секој случај, така би требало нормална држава да биде. Да биде привилегија што се вика се вози, да не може било кој да вози. Право што ме асоцира, мако трпност, но долготрајност и мито и корупција пред се. Долг процес, лично положив на трет пат, многу пари потрошени, без врска, лош систем осмислен, тоа е глупаво. Шо беше најтешко за тебе, кога беше целиот процес на полагање? Во контекст на тежина на испито, испито не е тежок, ама самите
самиот начин на кој што е осмислен е многу направен само за да те турни и да се прават пари, ништо друго. Кај мислиш дека може да се подобри целиот систем? Целиот систем да се смени начинот на полагање пред се, да нема толку препреки и исто така да се зголеми важноста, односно валидноста на тестовите, односно на првите тестови, односно валидноста од една година. Значи, прво треба да биде многу повеќе години, со цел кандидатите да имаат повеќе шанса и да се растеретат финансиски пред се. Во однос на оној дел за лекарски испит, односно тоа лекарско уверение кое што го добиваат, мислиш ли дека и таму може да има некоја подобрување? Секако, исто така пак ќе се навратам на временското, значи времетрајањето, временскиот рок. Пред се лекарското уверение трае само година и пол, а доколку се земе во предвид една година од важењето на тестовите, значи доколку паднеш до рок од една година, повторно треба и да полагаш наново се и плюс да вадиш ново лекарско уверение, со што секако финансиски се оптератува народот и пред се психички влијае на состојбата на луѓето кои што полагаат, пред се млади луѓе. Мислиш ли дека е стресно, например, ти имаш ли полагано? Имам. И шо, какво е твоето искуство? Не се плашим от тоа, немам проблем. Ти имам возвани пред тоа, така да... Тежко ли ти беше? Или... Не. Не ти беше тежко? Ако имаш возвани, не е проблем. И треба и се плаш. Лесно? Не е мачно. Лесно? Имаш ли полагано? Имам полагано. Како заврши целият процес, какво беше твоето искуство? По супер. Задоволен. От што ти беше най-тъжко, што ти беше лесно? От все е лесно. Знаеш. От първа ли положи? Да. Все от първа ли? Да. Нищо не е беше тежко, все от първа. Все от първа, да. Па странно, не знам. От шо ти е странно? Па като си едно авто, не знам нищо, кочница, кубок, тия работа и нямам некој волю. Слушава ли си изкуство от другите? От... Да, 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 мои другарки са положили другари, ама я нямам некој волю. И от страни не знам. Не имам некој волја да полагам. И си од пешки, да. Ке ме вози некој друг. Во студио, во најновото издание на Ненокина програма на Универзитетското радио УГД ФМ. Игор, интересни размислувањата на... Интересно беше и оно што ми го кажа Дарко. Да, да, да. Дарко беше интересен гостин, морам да се знам. Јас не замислам како ќе биде вака да возам. Да, ма не ли така, на едно време некако беше шема да се вози така. Не, па седиш. Не знам, па беше вака, па вол менјачот, тога менувачот го држиш вака, па... Види, беше некако на рекламата она, од што правеа Пежо. Ага. И така возеш и да, тој, да, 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 така може, може от тама и од филмови, да. А од филмови и мислам дека фрајерлок се вика тоа поштивски. Абе, кај нас луѓето не си живеани, нели, доволно. Ама, немаат многу... Има друга работа, Игор, се тоа што го говориш он за, нели, со една рака. Јас не можам да се најдам со две раце да возам. Ми текна, Тони, знаеш дека јас малку не очекував да ми поставува прашање. Се збркав, впрочем, ми текна, дека сега ми текна, дека ако возиш со една рака и ако ти излета животно на патот, не е точно дека, дека мојот одговор не е дека се свртуваш лево. Туку сега ми текна дека треба да со двете раци да го стиснеш волонот и да не ја менуваш насоката. Тоа го имаш и како прашање. Добро, ама, значи ако си со една рака, на вистина потешко да, е да вртиш било каде. На десно е потешко. И контрола да имаш на, да, на десно, да. Треба, значи цел лак. Да. Така да има нешто во сето тоа, ама мислам, јас... тешко, еве возев денеска, тешко ми оди да возам со две раце. Не можам никако. Не си навикнат, да. Ама... Јас возам со една, ама некако на средина ја држам, така. Ба јас и ти сега отидеме да полагаме, ќе паднеме. Ехе. И структурите ќе паднеме. Не. Структурите ќе бегаат. Не, а, знаеш, има една работа, јас мислам, дека не постои некој кој што не можеш да го бутнеш на полагање возачки испит. Да, многу е комплицирано, многу работи се. Еве, јас ги имам најчестите грешки после кога избориме тука. Јас сум инструктор. Да. Ау. Ти да си инструктор и секи бути. Ау. Не, стварно, мислам дека ми и тоа, тешко е. Интересно да... е анкетата, ти текто, нели ја видов? Да, да, дечките... Анкетата беше некој од младите луѓе споменуваа дека прво нешто што ги асоцира на полагање мито корупција такви работи. Да, се говореше многу со време за такви работи. Иако ќе слушнеме подоцна и за можноста која што ја имаат кандидатите за жалба. Значи, сега е многу едноставно со оглед на тоа дека има жалба снимка. Жалба да се прегледа. Да, жалба да се прегледа снимката и има многу едноставна можност да се прегледа снимка. Арно, ма кој што ти реков,
на секој може му се најде. Решка. Може му се најде замерка. Така да, како и да е, ја мислам... сватихме дека е одговор на работа. Да, да, да. Многу, да. Многу одговор. Моментално, не, не сериозно. Во Штип, компанијата која што се занимава со организирање на возачки испити е Исток Возач. И тамо раководител, управител е Александар Митев. Ние разговаравме нормално со него, бевме во неговата канцеларија. Нема да биде комплетно ако немаме и таа страна реално. Апсолутно, апсолутно. И интересно е тоа што ти рекоа дека долги неколку години оперираат. Ние сме првите новинари кои што сме заинтересирале воопшто да работиме нешто поврзано со таа тема. Но ти сме положили ви. Оти сме положени за новинари. Инако, инако не знам. Да, и интересно е тоа што рекоа дека тие се генерално се отворени за, за соработка. Па предлагам во продолжение да слушнеме тој краток разговор кој што направивме со Александар Митев од Исток Возач, која што е компанијата која што ги врши испитите. Мислам дека одговара на, на многу прашања кои што ви интересираат. Многу владе мислење нели, за полагањето од права. Според вашите статистики, колку од кандидатите, колку процент од кандидатите положуваат на права? Евидентно е мал бројот на кандидати кои што го положили возачкиот испит од прва. Возачкиот испит се дели на три дела. Теоретски дел, прв практичен дел и втор практичен дел. Првиот теоретскиот дел го имат положено 68%. Првиот практичен дел го имат положено 77% и вториот практичен дел 32% од кандидат. Добро, а кој е според вас, според искуството, не мора да се прецизни бројките, според искуството, кој е најголемиот број на полагање на еден кандидат кој што ги положил од прва, втора, трета, мислам, колку пати најмногу го полагал? Законски нема ограничен број на, на полагање на кандидати, на, на полагање на возачки испит. Значи, од положувањето на теоретскиот дел, тој циклус трае една година. Значи, за една година треба да кандидатот да го положи првиот практичен дел и вториот практичен дел. Добро, и... кој е најголемиот број на, на полагање од, од страна на еден кандидат, според искуството? Според нашето искуство, имали сме 2-3 случаја, тие се многу редки, кај што кандидатите градска доваја до 5-6 пат. Значи, порано имаше коментари за однесувањето на комисијата, дека наводно голем дел од кандидатите беа исплашени од таа комисија и така натаму. Има ли, се менували тоа однесување и како се контролира вие како центар, како контролирате тоа? Вториот практичен дел, така познатата градска, во неја ја сочинува трочлената комисија, каде што целиот испит се снима со двострана камера, кој што е со аудио и видео надзор. Снимките законски, ние треба да ги чуваме, да ги архивираме и да се чуваат од 90 дена, каде што за секој кандидат се врши контрола од страна на контролор, каде што ја контролира начинот на комисијата, на оценување, однесувањето кон кандидатите. Целокупниот испит е под контрола на контролорот на испитниот центар. Секој кандидат кој што не е задоволен од испитот има право да пише приговор, каде што тај приговор го разгледуваат надворешна комисија составена од Министерство за внатрешни работи и од Министерство за правна. Тие се надворешни членови кои што го разгледуваат тај видео материјал и утврдува дали кандидатот е правилно оценет или не е правилно оценет. Соработка со автошколите е исклучително важна работа во однос на, на полагањето за, за кола, затоа што тие доаѓаат, кандидатите доаѓаат предходно учени од страна на автошколите. Кој е вашето искуство и каква е соработката со, со автошколите во Штип? Да, соработката со автошколите е многу битна. За разлика од предходно, ние, испитниот центар и автошколите има многу добра соработка и тесна, каде што секој месец имаме состаноци со автошколите. У тие состаноци се вади статистика за кандидатите што се полагале ке нас во испитниот центар, кои се аномали, на кои грешки најчесто грешат кандидатите, со цел да се подобри квалитетот и на обука, а и на испит. За мене изненадување искрено, дел од она што, односно може би потврда дека не треба секогаш да се верува на прва, на она што е како некаков шаблон, како некаков стереотип. Да, да, беше... има, има многу стереотипи поврзани токму за полагање. Најчесто се вели кој бе да положи, полагаат да. По 3, 4, 5, 6 пати, да. Еве процентите говорат многу поинако. Знаеш што, што кажа... 60% на полигон на... 30, полагаат брогу... Да, 30 на градска. Да, не, 70. 70 на тестови, мислам,
60 на полигона, 30 на градски значи, процент. Сепак не е, не е мал, не е занемарувачки процентот, абсолютно. Не е занемарувачки процентот и мислам дека е реален, тука мора да се каже. Иако секош дели може по-добро. Ми тоа, знаеш, што ми беше много интересно, што се каже, што го кажа тоа 5-6 пати се полага. Да. Го прашаш в Александър, не знам дали го ставивме тоа во интервјуто, дека... велам, колко е најголем број на полагања? Вели, мислам дека околу 8 пати е најголем број на полагања, вика. Мегу тоа, вели, тоа се два случаи до сега. Само два? Да, само два случаи кои што 8 или 9 пати полагале комбинирано, зависно. Значи, паднале 3-4 пати на тестови, 3-4, или не, на полигон, како па и да е... Да, ги имам тука листите, само тоа да го споменам кога сме кај грешките и кај паѓањето. Каде најмногу грешат? Да, каде најмногу грешат? Најчестите грешки, прво ги кажам во овој прв практичен дел, значи ова е она познато полигон, што го викаме ние. Да, кај што бевме... Да, кај што направивме снимањето. Кај што се подсетивме ние, како се паркира. Да, да, ја не сум заборавил. Несиметрично паркирање во определена паркинг површина. Ова е она бочното паркирање или гаража што го викаме ние. Гледај столбчето каде, аха, правецот и така. Знаеш дека многу тешко да. Тешко е како не, тоа е тежок. Да. Скоро пробав. Таму е проблематично. Тешко. Види кога ќе отида таму тешко е и дали колку ќе биде долинија, дали се оптоверуваат деца. И знаеш дека милиметри се упрашање, колото под 5 сантимети има отстраните. А сега како паркираш? Сега немам проблем. Втора најчеста... И некој добро паркира мене, да си кажам, тој кој што ми го скршил ретровизорот да се јави. Му простив, му простив. Да, јавно, некој му го скршил некој ретровизорот. Некој што не знаел да паркира бочно. Ме закачил малку, го скршил ретровизорот и сега виси. Скршил ретровизорот на Тони. Е така, ајде. Океј, одиме, после втората грешка, најчеста грешка е удирање во столбче граничник, тоа е исто на гаража. Значи, удирање во столбче граничник е втората најчеста грешка и неправилно застанување пред обележа на линија за запирање стоп на расстојање поголемо од 1 метро. Ова е кај рачна. Застануваат многу долу. Аха. Не застануваат на местото каде што е стоп линијата. Кај што треба да застане и да тргне после. Да, застануваат многу долу кај што косината е помала. Тоа се да, полесно може да тргне таму, тоа е финта. Така, тоа е финта. Потоа одиме со вториот дел, практичен дел од испитот, тоа е градска. Е сега, кои се најчестите грешки овде? Не давање предност. Дури не ми се верува дека ова е најчестата грешка. Неприлагодување на брзината кон состојбата на патот и сообраќајот. Па и мене еден колега наш кој што сакаше брзо да извози. Да, да, многу бргу, многу бргу. Саше ти ли беше што возеше бргу? Сакам побрзо, нестрплив е. Да, да, многу бргу возат вели возачите почетници. Мислам дека за нив е 30 ограничување во град, така беше за автошколата. Океј, после втората грешка е непрописно свртување на крстосница и вклучување на страничен пат или во пропишена сообраќајна лента. Ова е претпоставено што сообраќајна крстосници грешки некој што се прави. Знаеш ти, воштип ја на што би ги бутал сите? На што? Помини на семафор да те видам. Нема. Нема. Непочитување на правенство на минување на крстосница регулирана со сообраќајни знаци. Тоа е третата. Не гледаат знаци. Да. Не, тука, знаеш, предпоставам дека ако има кој се на крстосница, има многу коли, па не знаат на која дадат предност. А, те прашам, како, кога полагаше, како излегуваше од кружниот? Влегуваш, излегуваш, со жмигавец? Еј, да, тоа, а сега? Сега малку полесно ми. Сега ми е малку полесно. Добро. Океј, одиме со Баже Милев. Баже Милев, да. И полицијата имаме како страна, кај што нели ти имаат... Морам и нив да ги прашам. Ти имаат посебни одреди, законот има посебни одреди за возач почетник, кој е секој возач на возило во период од 2 години. Тоа, нели, како беше, тато, вечер да ме земеш после, или со мене да бидеш. Не можеш да возиш, како беше, без личност кој што има возачка дозвола, без придружба. Да, да, ама таа личност да има, нели, да е постар од 2 години, да има да, тој да биде и да нема ограничување во смисла на одземена возачка дозвола, да нема таква изречена така. Возач почетник кој поседува возачка дозвола од категориите А1, А2, А, Б, С1 и С не смее да управува со возило со брзина поголема од 60 км на јавен пат, односно со брзина поголема од 80 км на час на пат наменет исклучиво за сообраќај на моторни возила. А? Дали имаш придружба или не смееш да возиш? Повеќе од тоа, ја знаеш дека не го знаев. Што не смееш да возиш? Возач почетник кој поседува возачка дозвола А1, А2, А, Б, С, 1 и С, вели
не смее да управува со возило со брзина поголема од 60 км на час на јавен пат, односно со брзина поголема од 80 км на час на пат наменет исклучива со обрекај, односно со брзина поголема од 100 км на час на автопат. Да, да, не смеат побрзо од таа брзина. И поголемо возило од 77 кВт. А јас сум придружувал тоа, остај тоа знам, јас сум и велам, гази, гази. Не важи тоа, не важи тоа. Тони, Тони. Како не важи, шо не важи? Ако е со тебе по искусен може и 120. Не. Не може. Тоа ти кажувам, а јас... Добро е. Добро е, фино. Ајде, ајде да го видиме. Полиција. Баже Милев, самостоен инспектор за безбедност во сообраќајето. Што за полицијата значи поимот почетник возач? Голем дел од младите полагаат и веднаш се впуштаат во сообраќај. Дали тоа е проблем за полицијата и на што се треба тие да внимаваат? Најпрвен, согласно позитивните законски норми кои важат за учество во сообраќајот, возачот почетник од термин означува секој возач на возило кој се стекнал со возачка дозвола до 2 години од онаа категорија за кој положил успешно возачки испит. Така да возачите почетници представуваат определена категорија како учесници во сообраќај со тоа што законските норми имаат поставено неколку ограничувања за истите, каде што во поглед на ограничувањето се состојат во поглед на брзината на движење според категоријата на патиштата, потоа ограничување на временскиот период за учество во сообраќај кој возачи и ограничувањето за силината на моторот, каде што познато за возачите, дека со Б категорија не смеат да управуваат со поголема сила на моторот од 70 кВт, додека кај А категоријат поголема од 40 кВт и за А2 категорија поголема од 20, не смеат да управуваат поголема сила на моторот од 25 кВт. Така да за полицијата не се прават разлики помеѓу возач почетник и професионален возач за сторување на прекршоци, но овие ограничувања кои ги спомна предмалку не се почитуваат во целост од возачите почетници. Така да искористам и приликата да упатаме на порака до истите возачите почетници и нивните родители доколку се живеат во заедница во семејство да не се дава можност да управуваат возила со поголема сила од пропишената со законските норми. Што говори искуството во работата секојдневна, би требало по некоја логика тие пресни така наречени возачи да бидат повнимателни во сообраќајот. Дали се забележува такво нешто? Па од искуството секојдневно дека секогаш и не секогаш, но се случуваат дека има постојат такви возачи кои ги почитуваат целосно сообраќајните правила и прописи, а со тоа ја зголемуваат и сеопштата безбедност во сообраќајот. Така да, но според компаративно на тоа дека постојат и учесници во сообраќајот како возачи почетници кои не ги почитуваат правилата и прописите и со тоа ги сторуваат прекршоците, а понатаку и последиците во сообраќајните незгоди. Од друга страна, на младите им се брза најчесто и тие сакаат побрзо да добијат дозвола, често пати се одлучуваат да возат и пред да добијат возачка дозвола. Која е постапката во таков случај? Така да, законот за управување на моторно возило без положен возачки испит, исто така е пропишено и е казнено со строги законски норми, но се уште за жал ги среќаваме на улиците и на патиштата со неположен возачки испит, а со тоа е загрузуваат целата безбедност во сообраќајот. Јо, како ризик фактори, најчести и најголеми ризик фактори во нашето секојдневно работење се ќе набројам неколку, но најголемите се возење на моторно возило, управување на моторно возило под дејство на алкохол и управување на моторно возило со неприлагодена брзина според условите, својствата на водата и поставените сообраќајни знаци. Постојат и други како ризик фактори, пристигнување на прегледни, на непрегледни места, неостапување на прединство и слични на тие, но како два најголеми ризик фактори се, како што кажав, управување на моторно возило под дејство на алкохол и управување на моторно возило со неприлагодена брзина според условите и својствата на пазарот. За оние кои што полагаат возачки испит, најчесто на некој начин им е стрес, меѓутоа кога полагаат тие, полагаат да возат така наречено школски. Во градот малку потешко да се вози школски,
колку ги толерирате евентуално при прекршоци кои што се како последица на инфраструктурата во градот, каде што мора евентуално да не возат баш школски? Па вакат, секаде кај што има можност законска за толеранција, тоа и се укажува на сите учесници во сообраќајот, но доколку не е пропишена законска норма, односно не е ставена како законска норма за толеранција при сторување на прекршоци, сигурно ќе бидат санкционирани секој учесник во сообраќајот кој ги прекршува правилата за учество во сообраќајот. Во минатото сообраќајот, односно МВР, бил дел од тој систем на... Ми се чини дека да, бил дел од системот на полагање на возачки испити, сега мислам дека е на еден поинаков начин поставен. Колку МВР е дел и колку има соработка МВР со компаниите кои што ги спроведуваат испитите, компаниите кои што ги обучуваат возачите, има ли соработка на тој план и потребна ли е според вас? Да, секако, според и согласно законот, секако постои соработка помеѓу правните лица задолжени за осposobување на кандидати, теоретски и практичен дел, и компаниите, односно правните лица кои се задолжени за проверка на знаењата и за стекнување со право на за положен возачки испит. Секако постои соработката и како надлежно според законот, МВР, Министерството за внатрешни работи, односно секторот за внатрешни работи на своето подручје врше контроли или надзор на тие компании и со тоа ја следат целокупната работа на овие правилници. Еве, тоа беше и страната на Министерството за внатрешни работи, кој е нивниот став поврзан со возачите почетници. Нормално, нивниот став е секојаш малку поформален, затоа што тие строго се држат до оние правила кои што се несуваат на возачи почетници. Добро, кажа дека има понекош и одредни толеранции. Толеранцијата е во рамките на законот, кажа. Да, апсолутно. Јас само ќе кажам за... Предпоставам дека може би ќе биде интересно, кои се најголемите грешки кои што можете да ги направите ако полагате за кола. Оние грешки кои што носат 51 негативен. Да си паднеш. Да си паднеш. Тоа си сипаѓаш. Ако ја направиш, застани, да. Излези и остави. Удирање со возилото во работна коловозот. Значи, си паѓаш. Нема потреба да возиш. Нема потреба. Непочитување на правенство на минување на крстосница регулирана со сообраќајни знаци. Си паѓаш. Незастанување на возило при наидување на возило означено за организиран превоз на деца, кој е застанато поради влегување или излегување на деца. Детски автобуси, ова за школа, што носат и така натаму. Непочитување на правила за правенство на минување 51 носи. Тони, 51. Непочитување на правила? За правенство на минување. Па добро. Треба. Да. Возила под придружба, ако не ги пуштиш овие брза помош и така натаму, полиција, министри и така натаму. Не морам, а. Непочитување на светлосни сообраќајни знаци или знаци од униформирано службено лице, си паѓаш, на светлосни или звучни сообраќајни знаци на патен премин преку железничка пруга. Па добро, сега се катастрофални грешки, нели? Па ние... Преку железничка пруга да поминеш преку ова рампата. Па возиш. Епа добро, кај нас рампите не се ни спушта. Да, да. И тоа е, отприлика се тие, како што можам да забележам. Има и друга, значи, ако возиш и видиш позади тебе... Неуспешно паѓање и повтор обид. А значи, прв пат може да не тргнеш. Пат може, да. Па добро, тоа е добро. Или си паднал ако видиш се потат за тебе тие во комисијата, се тресат, не, се држат срсто. Тоа ќе биде весело, тогаш си паднал. Да, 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 да. Има, што? Имаш многу интересни, неуспешно паркирање и повтор обид 51, исто така. Значи, и паркирањето на прв обид, ако сгрешиш, има толеранција, може да толерира. Да. Не е 51 негативен. Мегутоа, тука се собираат па и други... Па, ќе ти кажам лесно, ја нашу ја на дозвола. Праши, да, да ги знае по вие пред да полагам, ќе им беше полесно тој. Да, дефинитивно, сигурно, полесно ќе било, ама сега веќе не е важно. Не е важно. Важно е за нашите гледачи. Не, знаеш што, важно е, една работа е важна. Зошто многу работи почитуваме само на почеток кога сме почетници возачи, кога полагаме, потоа почнуваме се фрајришеме, што би рекле, да. И не почитуваме. Бидејќи Штип за мене е пример на лоши возачи. Многу лоши возачи. Ама тоа, неворетно, не е прашање на незнање да се вози, туку прашање на несакање некултура. Некултура.
Мислам тоа, дека нешто. Тука и го зборавме тоа и со Дарко, дека малку повеќе треба се да се поведе сметка за едукација на возачите пред да станат возачи. Значи да им се објасни зошто е важно да се почитуваат сообраќајните правила. Да, животот е важен, нели? Тоа е јасно за безбедноста. Меѓутоа дека вие ќе го закочите сообраќајот ако ставите 4 трепкачи и се излезете од возилото. Дека треба да бидете малку покултурен, малку поетичен. Тоа изгледа е работа која што се учи на други места некој се вози. Веројатно. Не, па има тоа ни теоретски. Сега има теоретска настава. Не, не имаше едно време да одиш пак и на часо... А, со поените беше? Колку поени па одиш на часо да. И малку на превос... на воспитување. Да, превоспитување. Има, и сега има теоретски, 3-4 дена, мислам, слушаат. Теоретска настава. Настава има. Ама таму ги објаснуваат знаци, ова... Па ти види. Да. Оди малку на... Да, ама мислам дека треба малку повеќе внимание се посвето, нели, да се едуцираат во смисла на етика при возењето, на моралот, на зошто е важно, да им се објасни дека и другите учесници во сообраќајот се важни. Има една друга работа што јас би сакал да ја порачам, ја мислат сите кои што се учат да возат. Кога се учат да возат, возат полека. И многу нервоза има другите возачи, а овој се учи, па свират, па да. Оставете ги се учат. Апсолутно, апсолутно. Се учат децата, немојте, значи сите да бидеме малку потрпеливи, бидејќи не стави се во кожата на тој што учи. Да. Така и тоа би била добра порака иако, за сите кои што. Иако понекогаш нели се прават и ненамерни грешки, јас ќе кажам своја ненамерна грешка. Тука пред за работа, поен, пред факултетот паркирав, ва е за 100 поени. Паркирав позади друго возило. И не може, значи го блокирав да излезе тоа возило. Меѓутоа, мислејќи дека тоа возило на една наша колешка која што работи заедно со нас, ја мислев тоа е незиното возило. Викам ако и смета, ќе ми се јави, ќе го тргнам возилото. И ја после половина час излегувам, гледам една жена друга чека таму и ми вика: „Кој ти даде тебе дозвола? Како вака паркираш?“ И кажа некој: „Ти викам, чекај, грешка.“ Да. Грешка. Саше, ти имаш некоја за 100 че грешка направи. За илјадарка. На okay. Крај сме, Игор, да. Времето на гази. Ајде, да се одјавуваме? Па мислам дека е време, долно е за денеска, за вечер, вас извинувам, во ова издание на неноќна програма на УГД ФМ и телевизија Ирис. Мислам дека опфативме една многу интересна тема и мислам дека на оние кои што гледа, нема да им биде толку бау веќе, ако не положиле, да земат да полагаат и да сватат дека треба да научат на вистина, дека не е залудно што ќе ги извозат сите тие часови. Дефинитивно не е залудно. Апсолутно, не е залудно. Се надам дека ние придонесовме малку да го скршиме тој, таа брана која што има меѓу оние кои што полагаат и оние кои што испитуваат и учат. Се надам дека ќе имаме уште многу вака интересни емисии. Ви благодарам на вас на вниманието. Гледајте не, слушајте не на Универзитетското радио, гледајте не на Ирис Телевизија или гледајте не на Facebook фан страниците на Универзитетското радио УГД FM или на Телевизија Ирис секој четврток од 18 часот и 30 минути. Имајте убава вечер. Пријатно.